На крајот од улица Солунска, која што води кон градско поле, каде што граѓаните кои што живеат на овој дел од градот Битола, маки мачат од отворениот канал кој што се наоѓа во непосредна близина на нивните куќи и целокупното инфраструктурно уредување кој што го зафаќа овој дел на градот. И покрај укажувањата на нас како опозициони советници во минатиот состав на Советот на општина Битола за решавање на овој проблем, власта во заминување немаше слух овој проблем на граѓаните на овој дел од Битола да го реши. Образложението при носењето на буџетот или при ребалансите на буџетите, кога баравме амандмански да биде решен овој проблем, ни беше образложено дека не е влезено во програмата на општина Битола. Меѓутоа, на последната седница на која што се носеше програмата за инфраструктурно уредување на општина Битола, службата одговорна од општина Битола ни кажа дека овде постојат некои правни проблеми. Идната власт, предводена од СДСМ, предводена од градоначалничката на СДСМ, овој проблем ќе го реши. Исто така, во овој дел на градот ќе ги решиме и следните инфраструктурни уредувања. Асфалтирање на улицата Бистра, комплетна инфраструктура во делот на улица Илинденска од број 1 до 33, изградба на парк пред Македонија пат, санирање на влезот на улица Илинденска кај пругата, асфалтирање на улица Прогрес.